Рековте, спомнавте дека некои луѓе, дека ние не сме ви дале поддршка. Четири пресконференции одржав за уставобранителите. Нова година чекавме пред затворот. Бевте внатре вие? Внатре бевте вие сите, јас заедно со Башир и со Напорни чекавме Нова година надвор да ви дадеме поддршка. 2001 војував Тетово. Зашто војував, да ве прашам? Дедо ми беше комита, Василе Гуле војводата, другиот дедо ми беше партизан, третиот бугарите ми го заклаа и тетките и вујните и стрините. Значи, тука сме. Мали деца. И сега, зошто се борев и зошто загинаа моите колеги, војници и офицери, старешини? Тоа е големо прашање. Зошто? За некој да го брише она се што сум се борел. И денеска сум подготвен да се борам за тие идеали на Македонија. И затоа би ве замолел за сите оние што се бореле за Македонија, да не ги газиме, да не ги бришеме. Сакаме нашето име Македонија да остане вечно и вековито. Само тоа е мојата молба до вас. Со почит до сите вас. Не знам дали ќе сакате да влезете. Треба да одиме уште кај еден пратеник. Добро. Да не го тоа е оставаме народот да мрзне. Ваша одлука е тоа. Јас само сакам една работа да ви кажам. Писмово ќе го прочитам внимателно. Вие сте регистрирана политичка партија. Филип, ти си сега ВМРО фракција, не знам каде. Битно ли е тоа? Не е воопшто Не знаеш битно. Кој сум. Ова писмо регуларно беше да го дадете во Собранието на Република Македонија, каде што сум јас официјален претставник на народот како пратеник. Ова писмо. Ќе го дадеме и таму. Тоа е правилниот пат кон нешто. Улична демократија, модерниот свет и модерната демократија веќе не ја поддржува. Не сакаме да се делиме кој е поголем патриот или предавник. Гласав за отварање на Уставот од една причина. Да ставиме крај на лажни патриотизми, да ставиме крај на поделби на нас македонците, на предавници и патриоти, и да ставиме крај на поделбите. Дозволите. Не, овде не е парламент. Значи, дозволите. Ова не е парламент. Да ставиме крај на поделби меѓу македонци и албанци. Па вие воведувате поделба меѓу македонците. Значи, ако сакаш да ме послушаш, не, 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 во ред, ако не, не, не. Тоа е твое право, легитимно. Значи, ево сега ти пред мојот дом си. И си добре дојден, затоа што јас си ти многу, многу години. Затоа гласам да се отвори Устав. Ова писмо ќе треба да го однесете и во Белата палата. И во Белата палата ќе го однесете. Зошто? Многу сериозно. Јас гласав храбро за моето семејство, за твоето семејство, за нашите семејства. Македонија е веќе премногу болна, ранета, ево имам и бранител од 2001 година. Лажните патриотизми треба да ги оставиме настрана. Треба да се соочиме со реалност. Зошто само за два дена смени одлуката? Значи, дозволите. Чекај бе, пред два дена ве наредија, сите кажавте не гласаме. Дозволите. Што се случи драматично во тие два дена? Значи, како сите потпишавте? Немојте сега така. Никогаш немам потпишано. Два дена имавте пред гласањето заедничка пресконференција Мицковски со сите пратеници и сите да нема да гласате. Бачев, моето име никогаш не е ставено на тој список. Тоа можам да ти го гарантирам. Ти мислиш дека треба да биде Република Северна Македонија? Значи, тоа што јас ќе мислам, ќе ти го кажам во контекст на мојот сега одговор што сакам да ти го кажам. Слушам, слушам. И се надевам дека, значи, нема да го притиснеш копчето и да го смениш уставното име. Ова писмо ќе го пратиме во Белата палата. Треба да го пратите во Белата палата. Ќе го пратиме, знаеме дека е таму. На Република Македонија. И таму ќе го пратиме. Каде бевте 11 месеци? Ние ли? На улица бевме. На улица. Јас бев на улица цело време. И ве повикувам од февруари да си дадете оставка, за да не дојдете во ситуација да го менјате уставното име. Дај си оставка ако не можеш да го издржиш притисокот. Притисок не сум имал, не сум имал за Каде бевме? Цела година сме на улица. Палатата ја нема на улица. Добро кажуваш ти. Ние сме цела година на улица. Значи, како немаше притисок, во 11 сатот беше седницата, во 22 вечерта гласавте. Ве брка како собрание, бе, како не, како сега и лаже сега. Сега не лаже, како во 11 беше седницата за гласање. Гласавте вечерта во 22, зошто? Немој сега, немало притисоци. Не се плаши. Овие битанги и Бејли, и овие Хан си одат. Доаѓаат на овие околности. Ти им вети ли на охриѓани дека вака ќе постапуваш во собрание? Збориме сега за демократија. Ти им вети ли во кампањата дека ова ќе го направиш? Дали ти во кампањата им вети? Дали им кажи на охриѓани во кампањата? Љубен Арнаудов викаше: „Јас сум Христо Узунов.“ Немој, молим те. Прво, никој не кажува дали Абе, издржете, знам дека имате притисоци. И во затвор се оди, во затвор се излегува. Во затвор се излегува. Не ми го менува името. Абе, се излегува од затвор. Не го бриши асном, те молам. Абе, сега ќе се сменат работите, сите ќе бидете на слобода. Нека не ве плашат со 15 години. И не сме никој лажни патриоти, цела година сме на улица. Една работа. Баче, те рачунам дека си патриот. Абе, Македонци не патриоти. Дали си прав патриот или лажен патриот? Како ќе го оцениш тоа? Како можеш да излегуваш на барикади со туѓо знаме? Кое туѓо знаме? Ајде, кое туѓо знаме? Со тоа што се качи на Хермелино. На твојот шеф кое собрание е во канцеларијата? На твојот шеф во канцеларија кое собрание? Во официјална институција. Значи, ја го веев на улица. Твојот шеф кое собрание го има на бирото? Одговори ми, твојот шеф. Кое знаме? Што си му кажал? Има ли право? Што си му кажал? Јас го веев македонското и руското знаме као партија, имам определба таква. Ама на улица. Тебе никој не те праша таму. Каде? Македонското и руското. Зошто го вееше руското знаме? Како? Ова е Република Македонија. А зошто е американското и Европска унија знамето секаде? Значи, јас американско не спомнав. Зошто го вееше руското знаме? Па мојата партија има определба за тој со Русија, затоа. Вие, а тие што Дали си ти за Европска унија? Не. Не е битно. Не си. Не сум. Дали си ти за Не. Добро. Ево, јас сум за Европска унија и за НАТО. И за тоа ли треба да го смениме името? Ама за тоа ли треба да го смениме името? Затоа што НАТО ми фрлаше ураниум, НАТО ми ги убиваше војниците, НАТО направи во ред. Ево се тука годишно ниво од пет во ред. Карциноми. Кажите ми го планот Б. Планот Б. Да. Излезете со нас, вратете ги. Абе, нека не ве плашат, нема алтернатива, бе, како ме дозволувате така да ве плашат, нема алтернатива. Сашо, зошто така нема алтернатива? Во јули месец, абе, зошто потпаѓате? Во отсуство. Сега ќе ви кажам. Отсуство на аргументи, не сакам. Еве аргумент. Па еве аргументи. Објасни ми зошто. Објасни зошто твојот шеф во канцеларија го има туѓо знаме. Не ми одговори. Твојот шеф Талат Џафери. Албанско знаме. И го има албанско знаме во кабинет. Значи, албанското знаме е добро, руското е лошо. Каде е официјално албанското? Ама како не те е срам албанското, бе? Македонското е официјално. Значи, официјално знаме. Во кабинетот. Македонското знаме на Република Македонија. А кое друго знаме го има на кабинет? Албанското знаме има право да се Нема право. Каде има? Каде има право? Во кабинет на претседател. Како, бе? Кого лажеш, бе, Сашо, бе? Кого лажеш, во кабинет може да користи албанско знаме? Не, не сме дојдени на интервју. Дојдовме да ти кажеме. Абе, свести се, вразуми се, голем срам ќе оставиш на цело фамилија, цело поколение. Не го бриши асном. На цело поколение, бе, срам. Не го бриши асном. Кај ќе одиш во НАТО? Како ќе одиш во НАТО? Зашто? Не ги упишувај Охридскиот рамковен договор и друго. Ти кажам. Значи, ја ова те почитувам многу, нити но си ја грешил дружбава. Прво, доаѓате од источна страна. Требате да дојдете од западна страна. Така. За американците да видиме и јас тогаш не ги спомнав американците. Па што е запад? Па на запад е и Албанија. Од Албанија да не сакаш да дојде. Единствена шанса за Република Македонија. Со што ве купи Заев, бе? Исто како Заев, со што те купи, бе? Ја мислам дека нема алтернатива. Кој те лаже дека нема алтернатива? Абе, ист муабет од устата како Заев да зборува. Абе, како Заев да зборува. Нема алтернатива. Како нема алтернатива? Што ти фалеше тебе 25 години нема алтернатива? Што ти фали? Как, не како купи? Што ти фали? Угледен граѓанин во Охрид. Што ти фали? Ама што ти фали 25 години? Ама што ти фали 25 години? Угледен граѓанин на Охрид, убава фамилија, семејство, автор, што ти фали? Чекај, вака. И сега ќе внесеш во Европска унија како е од мојот родител. Ама што ти фали, еве, 25 години? Не сме членка на НАТО. Што ти фали? Но. Ајде, што? Не сакам да ти поставам друго незгодно прашање. Постави слободно, за тука сме. Така, за тоа сме. Јас како доктор 25 години живеам со татко ми. Убава професија. Како си купил ти четири стана во рок од 2 години во иста зграда? Моите родители 40 години коските ги оставија во Холандија. Е, па, ја не четири, 14 имам. Во ред е, баче. Во ред е. Аргументирано. Сите, вака се, сега. Е, сега, ама чекај сега, не може да разговараме. Сите да ги има становите као мене. Ти ја прати мојата политика. Зошто не кажеш дека јас сум најжесток? Зошто не кажеш дека јас сум најголем жесток борец за криминалните, за транзитските бандити? Ти си за педери? Ти имаш запишано во нешто. Чекај, чекај, чекај. Сашо, чекај малку, чекај. Чекај сега лично, сега збориме за имотот. Али ги почитувам сите. Сега зборуваме за имотот, ме праша. Па ти си за нив веќе значи, семејно нај, ти Ти знаеш на Запад како парите се заработуваат? Разговараме за промена на име. Знаеш ли на Запад како колку станови има? Па ево. Абе, тебе дојдовме ти кажеме, знаеш ли на Запад? Чекај. Еве си бил доктор. Знаеш ли како парите се заработуваат? Ај, сега глупости ќе разговараме. Не, па кој знаеш, ел таму се тие пари, што ме прашаш тие станови. Овие новинари се грото од Охрид. Е, па тие се, е, кој човек сум јас во градот. Е, па да ме знаеш сега и мене. Прво, кога ќе доаѓаш пред ова куќа, ќе имаш почит. Зашто ова е една од почесните куќи во А кажав јас дека е нечесна. Па тоа ти го кажувам. Значи, углед, чесна, да се останеш така. Една работа. Сашо Василевски ќе гласа за Европска Унија и за НАТО. А за промена име? Не е и да ги избришеш македонците. Сашо, не е на гласање Европска Унија и НАТО. Абе, не е треба да не гласа. Ти ќе гласаш за промена на устав и те молам да не го мењаш. Повака, да не се навикнеме, да ги повака. Па вие викате, ја не можам, ја дојдов да те замолам да не го мењаш името. Револтирани сме, како Значи вака. Јасно ми што сакаш да направиш замена. Ти сакаш да направиш замена на тези. Едно прашање, ево новинариве се тука, нека ценат. Не сме дојдени за потекло на имот да испитуваме ничего. И тоа ќе дојде. И тоа сакам да дојде. Нека дојде и нека се отвори. Овде не сме нека се отвори на сите. Овде сме дојдени за предавство. Ние бараме да не го менуваш уставното име. Предавство за мене. И да не го бришеш Асном. Една работа, Филипе. На Асном. Прво, Асном не се брише. Како не се брише? Да не ги дезавуирате. Како не се брише Асном? Асном си останал. Како останува? Новинарите се Останува и Република Македонија, македонски народ, останува Република Македонија останува. Па ево ти, Уставен амандман има Република Северна Македонија. Не е точно. Види ли денеска, бе? Абе, 30 страни денеска од комисијата од Бугарија стигна. Ги види ли 30 страни што се менува? Тоа не го Дали ги виде? Го видам од понеделник. Ама дали ги виде што се менува? Го видов, Ама да, го видам од понеделник. Па се живо се брише. Ќе ги види 30 страни пуштија. Аргумент, може да го кажем аргументот. Значи една работа. Аргументот. Ние сме на скроз различни страни, значи, и немаме што да разговараме. Зашто нас? Ти си против НАТО и Европска Унија. Ако ево Ама е за Македонија. Биди за НАТО и за ЕУ. Каква Македонија? А Македонија. Ама биди за НАТО. Каква Македонија? Јас се борам за Македонија. Од исток. Да ви кажам, Сашо. Ама биди за НАТО и за ЕУ. Отворено на Мицковски. Ама зашто да не влезеш како Македонец? Отворено писмо му. Ама зашто да не влезеш како Македонец во НАТО и ЕУ? Биди си за НАТО и за ЕУ. Ама зашто да не влезеш како Македонец? Лажете и тогаш. Ти поголем Македонец од Не поголем, него влезеш во НАТО. Мотивот твој да вееш туѓо знаме? Каде? Македонското и руското. Зошто руско? Затоа што не е по ниеден закон забрането. Не, не, што бара албанско знаме кај твојот шеф? Остави го ти, јас албанско знаме не сум. Кај твојот шеф? Али ги почитувам моите сограѓани албанци. А ја руса да не ги почитувам. Ти можеш да ги имаш, ама мафташ со руско знаме. Мафтам, па не е забрането по ниеден закон. Па мафтавте пред собрание со албански знамиња ги качувавте на влада. Па сега зашто не ги апсете? Па бе, секој ден одиш во Скопје. Дете, нели, албански знамиња се качува на влада. Секој ден одиш во Скопје. Абе, од Кичево, абе, нема македонско знаме, тоа не ти пречи. Народен пратеник, како да те срам, бе. Абе, знаме не видовме македонско. Кичево, Зајас, знаме не видовме. Народен пратеник си, бе. Абе, како се продадовте, не ви е срам, бе? Како не ви е срам? Значи, вака, па нема што да разговараме. Во ред. Една работа да ти кажам. Кажи, бе, ајде. Ќе треба ова писмо да го поставите. Ќе го поставиме и таму. На 100 пратеници. Сте утнале адресата и сте многу закаснели. Народен пратеник си, како утнавме? Јас сум народен, чесен пратеник. Со почитувањето за промена на име си предавник. Шетам и моја е желба. Предавник си, бе, не е чесен. Предавник си чим си потпишал. Не е точно. Предавник си за 1 200 000 луѓе. Едно прашање. 1 200 000 луѓе бојкотираа референдум. Не е точно. Бе, како не е точно? Јас ја водев кампањата, значи, Македонија бојкотира. Дали може да ме послушаш уште една работа? Не ме послуша со аргумент кога ти кажа дека писмо му пратив. Значи, една работа ќе ти кажам и после со здравје си се одите. Ајде. Јас гласав за отварање на устав. Така? Ако е за тоа, во ред. Во моментов, ама во моментов, стоп. И бев истата вечер исклучен од мојата матична партија ВМРО-ДПМНЕ. Нема право, ни статутарно, ни деловно, никако. Но, овие три дена, мојата бивша матична партија дава милион амандмани и предлози како да изгледа новиот устав. Што правиме сега? Тоа да го блокира, само да не се изгласа. Не, не, ево, одговори ми ти сега мене. Значи, во моментов, ево и новинариве пратат, денеска, вчера и завчера и позавчера бев присутен тамо и грчевито се борат во преамбула да влези Кресненско востание, Тморо. Не, не. Зашто да влезе? Тоа е историја, тоа постои. Некој ја брише, па сега ќе одбираме што да влезе. Прашањето ми е друго. Тие што ми исклучија во моментов се најконструктивни од ВМРО-ДПМНЕ, како да изгледа новиот устав. А ние бевме децидни. Рековме, ќе го поддржиме отварањето на уставот со три точки, кои се многу јасни на новинарите. Да се задржи македонски народ и ќе пишува македонски народ. Да се задржи. Лажеш. Значи, ево ми го. Тие се три амандмани ви ги даде Заев напишани, тоа што вие го дадовте, тоа го има во договор. Што дадовте вие? Значи, под еден, чекај, што дадовте? Етапно да се менуваат овие топонимите во рок од 5 години, тоа го пишува во договорот. Потоа, дадовте. Ако Грција не го ратификува, да не важи. Во последниот член го пишува. Абе, лажеш, лажеш, Заев ви ги даде тие три амандмани. За вас е битен четвртиот, да ве ослободат помирувањето. Трите се препишани од договорот. Абе, немој лажеш, лажеш. Абе, лажеш. Абе, лажеш. Абе, лажеш. Револтиран, лажеш. Абе, зошто лажеш? Зошто лажеш? Амандманите ви ги препишаа во СДС, ви ги дадоа. Зошто лажеш? Прво, четвртиот ви е битен само. Кога ќе ви каже Заев помирување. Трите се лага, препишани од договорот. Зошто викаш? Зошто лажеш? Нервозен си? Зошто лажеш? Па нервозен бе, ја уништуваш државата. Како не сум нервозен? Како не? Па нервозен. Кој? Ја дневница? Како не те срам бе, гом нареден, јас дневница. Како не те срам бе? Народен пратеник. Јас сум шпиун еден, како не те срам бе. Со колку те купија бе, шпиун еден, како не те срам бе. Јас за дневница ќе ми зборуваш. Како не те срам бе, шпиун еден, копиле едно, ја предававте државата. Како не те срам бе? Шпиун еден. Ајде. Шпиун еден, како не те срам бе? Мафтај си го знамето. Шпиун, ќе го мафтам, ти мафтај го шиптарското. Шпиун еден. Немој да викаш за руското ти. Немој да вреѓаш наши сограѓани. Немој да викаш, немој да викаш наши словенски брака, немој да вреѓаш. Ајде. Немој, кога стана НАТО, бе. Мафтај. Мафтај, мафтај таму со педерите да ви ебат либералните вредности. Немојте така да зборувате. Што те чека во Брисел, знаеш ли? Истополови бракови, хомосексуализам, посвојување на деца од истополови бракови. Доктор си бе, како не те срам бе? Вршиш докторство бе. И тие се луѓе. Добар ви пат. Како не те срам бе? Доктор си бе. Добар ви пат, пријатен и добро заработена дневница. Кој? Дали му дадовте, дали му дадовте сендвичи? Му дадовте сендвичи? Која дневница? Кој? Јас сум на дневница, ќе бев ја твое место во собрание. Шпиун еден. Не провоцирај. Значи, никаква дневница, никој не ми дал пари. Ама никој не ми дал пари. Баш ти мене ги кажуваш. Ама немој да, мене ме провоцираш, јас се бранев држава. И без пари денар не земам. Немој, не провоцирај за дневница, дека ја овде сум дојден за дневница. И дека сите се овие за дневница. Кажи дека си земал дневница. Ајде, Драгане, поздрав, ќе се видиме. И да поверите во Собрание на Република Македонија. А ти да ја извадиш дневницата, а твоите дневници ќе ги извадиме. Да ги извадиш, да ги извадиш. Па ти зимаш народни пари, бе, како Ево пред новинари ве кажи, јас сум утре јавиш кривична пријава. Дали некој ми правел притисок или ме поткупил. А јас ако сум земал дневница, ќе видиме кој ме поткупил. Ќе се видиме. 15 години се борам во Македонија. Ти јадеш народни пари како пратеник. Како не те срам бе? Многу брзо ќе се дојде. Како не те срам бе? Само веј го другото знаме. Како не? Веј го ти. И тргни си према исток. Таму ти е патот тебе. Према исток, а Македонија ќе биде членка на Европска Унија и на НАТО. Со котелот рулја шпиунот Сашо Василевски. Не.